Основното јавно обвинителство за гонење и организиран криминал и корупција бара притвор за Стефан Богоев и уште тројца осомничени за злоупотреби во постапка за јавна набавка за одржување на хигиената на граничните премини и царинските терминали. Според обвинителството, со фаворизирање на одреден економски оператор и ограничување на конкуренцијата, било возможено противправно стекнување имотна корист од околу 18,5 милиони денари. Истрагата опфаќа и сомнежи за примање и давање награда за противзаконско влијание од страна на поранешен заменик директор на Царинската управа, управител на правен субјект и вработен во истиот субјект. Постои основано сомнение дека во периодот од јули 2023 до март 2024 година осомничените ја изиграле постапката за доделување договори за јавна набавка за надворешно одржување на хигиена на гранични премини и терминали, при што преку фаворизирање на одреден економски оператор и ограничување на конкуренцијата му овозможиле на правниот субјект да се стекне со противправна имотна корист во износ од 18.479.692 денари. Не изостана ниту политичките реакции. Премиерот Христојан Мицкоски изјави дека располага с информации од истрагата ќе се прошири и дека ќе следуваат акции во други институции. И станува збор за лице кое што, како да го наречам, не знам, немам права квалификација, но бил многу близок до претходната влада и било лице кое што често пати ги олеснувало овие, условно кажано, дејства кои што изобилуваат со многу незаконитости. Или, народски кажано, посредник. Така што, од информациите кои што јас ги имам, ова ќе се проширува, и од информациите со кои што јас поседувам, неколку институции во периодот кој што следи ќе имаат слични вакви акции за недоследности од минатото. Од опозицијата вела дека оваа акција представува дефокусирање на политичката состојба во земјава. Лидерот на СДСМ Венко Филипче изјави дека власта се обидува со вакви случаи да ги покрие сопствените неуспеси по посетата на Антонио Кошта во Скопје. Тоа се нашите информации, дека е приведен и дава изјави. Јас не би сакал сега да коментирам во оваа фаза, нашите ставови сме ги кажале. Не сакам да коментирам судови, обвинители, обвинителство, судство и така натаму, затоа што не икам да ги имам манирите на Христојан Мицкоски. Мислам дека тоа не се добри манири. Така да почекаме, нека кажат институциите, после ќе кажеме коментарот наш. Во рамки на истрагата, според обвинителството, биле обезбедени докази за примање и давање награда за противзаконско влијание, при што првоосомничениот примил награда во износ од 111.600 денари за искористување на службената положба и своето реално влијание. За непречено водење на кривичната постапка, јавниот обвинител ќе достави предлог до судијата на претходна постапка во Основен кривичен суд Скопје за определување мерка притвор за осомничените.